ова издание на Скен ќе се обидеме да направиме еден преглед на настани кои влијаеа на оваа состојба во која се наоѓа парламентот денеска. Се надеваме дека овој потсетник ќе биде добар документ за во иднина да знаеме како да ги избегнеме грешките, а не како да ги повторуваме. Последни денови на парламентарниот состав. Денови за паметење, по лошо, но и по добро. Овие денови ќе ги запомниме како пресудни за тоа дали белегот на овој парламентарен состав ќе остане крвавиот 27 април или важните државнички одлуки, па нека и со многу трагикомични и повремени сомнителни ситуации и состојби. Повторно сме на работ меѓу европската иднина и мрачното заробеништво од минатото. Време на конечни одлуки, но и време на целосно разоткривање. Законот за јавно обвинителство, кој ВМРО-ДПМНЕ го попречува цела една година, стана своевиден символ на упорната борба да се гради правна држава за предолго очекуваната правда. Уште неизгласан, законот стана начин за јасно препознавање на криминалците и на оние што им слугуваат. Тие што го попречуваат и бојкотираат имаат што да изгубат. Го поддржуваат или барем сакаат, мораат да остават таков впечаток. Тие што сакаат да ја видат Северна Македонија во Европската Унија како земја во која владее правото и правдата. Ако не е така, ќе беше одамна изгласан. Благодарам на задржаната можност и претставник на граѓанското општество да говори денеска овде од една позиција која се однесува на човековите права и слободи и од една позиција на граѓанскиот активизам. Јас доаѓам од Цивил, организација за човекови права и слободи, формирана 1999 година. Не сум правен експерт, но ќе го искористам моето широко познавање и искуство во доменот на човековите права, за да изразам поддршката кон процесот на правосудните реформи и кон донесување на Законот за јавно обвинителство од позиција на граѓани пред се и од позиција на активист за човекови права. Ја претставувам оваа организација што брои повеќе стотици членови и поддржувачи низ целата земја, но ќе се обидам да ги артикулирам очекувањата и барањата исто така и на илјадници граѓанки и граѓани со кои нашата организација е во секојдневен контакт. Пред се сметаме дека овој закон е извонреден во комуникација со правните експерти кои се дел од нашите експертски бордови. И исто така сметаме дека тој пружа многу сериозна поддршка на тоа што значи владеење на правото во нашата земја. Јас би сакал од мој аспект, со моето искуство да поминам низ содржината на нашите сознанија од теренот, на нашите сознанија од комуникација и консултација со експерти, исто така. Затоа би сакал да изразам и една благодарност, исто така да ви кажам дека имам и честа и задачата денеска да пренесам дека македонската јавност, македонските граѓанки и граѓани, сите практично гледаат во овој дом со очекување тој да го донесе овој закон важен за европската иднина на земјата. Веруваме дека на тој начин ќе се обезбедат услови за владеење на правото, кое е поважно од сѐ во овој момент и воопшто за функционирањето на една држава и општество, поважно и од изборите, како што слушнавме вчера. Имам задача исто така да ви пренесам дека веќе предолго чекаме правда. Бараме криминалците да се соочат со полната сила на законот. И знаеме исто така, ова се сознанијата, дека во преговорите од едната страна постојано се пласира идејата за амнестирање, за амнестија со која ќе се прекине гонењето со предметите кои почнаа во СЈО. Сѐ друго се изговори според нас, многу добро знаеме каде води сето тоа. И знаеме која страна е во преговорите. Исто така, неприфатливо е професори по право да повикуваат на кршење на Уставот на Република Северна Македонија. Неприфатлив е срамниот пад на најповиканите да го бранат правото, а да бидат токму оние кои тоа право го газат. Какво наследство ќе им остават на младите генерации со тоа што го критикуваат овој закон само со националистички флоскули и со негирање на името на државата во која имаат сериозни и одговорни функции како професори, експерти, научници и така натаму. Неприфатливо е да гледаме како политичари и пратеници во овој дом се однесуваат незрело и насилнички. Знаеме дека во текот на преговорите меѓу најголемите партии, лидерот на СДСМ, Зоран Заев, им предложил на ВМРО-ДПМНЕ формирање на ново обвинителство кое ќе ги гони евентуалните криминали и на оваа влада. Но преговарачите од опозицијската партија цврсто се држеа до своите барања за амнестија. И тоа го знаеме. Ним им е побитно да се прекинат старите предмети, отколку да се овозможи евентуалното отворање на предмети за оваа влада. Нивна цел беше и остана вештачкото прекинување на мандатите на јавните обвинители Русковска и Јовески. Сето тоа е познато. ВМРО-ДПМНЕ, според нас, бара уништување на бомбите, и тоа е познато, општо познато во јавноста, уништување на бомбите и материјалите со законски одредби, и тоа барање е сѐ уште на маса, колку што сме информирани. Тоа е неприфатливо барање. Тоа не може да се дозволи да се случи во овој процес. Нема правда после тоа. И заради тоа комплименти кон истрајноста која еве веќе година дена трае од предлагачот на овој закон. Дами и господа, целиот свет, цела Европа ни испрати порака, јасна, гласна, недвосмислена. Носењето на овој закон за јавно обвинителство е тест. Тест и за патриотизам и за државништво. Пред пратеничките и пратениците во овој законодавен дом се наоѓа изборот. Дали ќе ги поддржат интересите на македонската држава или ќе ги бранат интересите на криминалците. Тоа е толку едноставно што нема потреба човек да биде ни експерт за ова. Значи, дали ќе бидат патриоти или ќе бидат квази-патриоти. Ако не го донесете овој закон, овој состав на парламентот, за жал, ќе биде запаметен само по крвавиот напад на 27 април 2017 година. Нема да го заборавиме тоа како јавност и како граѓани. И ви порачувам дека не треба да го дозволите тоа, како пратенички и пратеници. На крајот, сватете ме како сакате, но јас сум тука исто така да ве известам уште една работа. Дами и господа, надвор од оваа зграда расте гневот и разочарувањето што оние кои ја заробија државата сѐ уште се на слобода. Ако повторно излеземе на улица, нема да си одиме дома додека не видиме правда. Како сакате, сватете ме. Ако го донесете овој закон, и ве молиме да го донесете овој закон, во меѓувреме, се разбира, можете да ги контактирате најдобрите адвокати што може да си ги дозволите. Се разбира, ова се однесува на оние кои се во предметите на СВ. Ви благодарам многу. Закон како закон. Ако нешто му недостига, може да се смени во иднина, може да се поправи, доправи, прекрои. Зошто тогаш толку голема врева околу законот? Во попречувањето на правдата веќе со години се инвестираат милиони евра. Операција во која се вклучија голем број центри на моќта, од Русија до Италија, вија Унгарија, Словенија и други земји во регионот. Со години се напаѓаат фундаментите на онака разурнатиот правен поредок, а преговорите за законот за јавно обвинителство се само една завршна епизода во борбата на криминалните структури против правна држава и демократија воопшто. Криминалците не можеа да се помират со поразот што го доживеа од шарената револуција. Парламентот е едно од нивните важни упоришта. Сѐ во ова отиде предалеку и предлабоко и стана сосема јасно зошто и како се одвиваат сите настани. Затоа дојде време на комплицираните заговори да им се спротистават едноставни и логични одговори, засновани на факти очигледни до болка. Стана сосема јасно дека Европскиот закон за јавно обвинителство им пречи на најдиректно засегнатите, а тоа се криминалците. Имаше лесен начин да се докаже обратното од ова тврдење, да се изгласа и тоа пред многу долго време. Нема зошто да влегуваме во потсетувањата и констатации за тоа кој и зошто ја поддржува правната држава во Северна Македонија, бидејќи сите добро ги знаат нештата до детали, наспроти целата скапа и софистицирана индустрија на лаги и спинови. Само еден мал детал се последните мигови на полноќната седница што Талат Џафери ја прекина пред и да започне, откако Илија Димовски, така велат, му покажал нешто на телефон. Како што Мицкоски е неуспешниот извршител на Груевски, така и ДУИ е ефикасниот извршител на ВМРО-ДПМНЕ. Полноќната драма во парламентот на 13 февруари не потсети и на уличарската игра за спасување на имунитетот на Трајко Вељановски. Ги врати сеќавањата и на времето на преговорите за надминување на кризата во 2015 година, односно пржинскиот процес, кога на Али Ахмети, учесник во преговорите, му биле презентирани снимки на телефон, пошто играл се знае за кого. Тоа потсетува и на 2011 година, кога ДУИ одигра неславна улога на задржување на Груевски на власт во парламентот. Потсетува и на низа други неславни потези на партијата на Ахмети во законодавниот дом, кој вешто се злоупотребува, за да се одржат во власта веќе 18 години. Сѐ се сведува на грчевита борба да се купи што е можно повеќе време, да се злоупотребат сите демократски институции до максимум и повторно да се инсталира режимот во кој царува структурното насилство, институционализираниот грабеж и изолационизмот. Најважно за криминалците на режимот е да ги обесхрабри луѓето и да им ја всади идејата дека тие не можат да променат ништо, дека сите се исти. Тоа ќе ги направи игрите во парламентот невидливи и неразбирливи. Потоа, сѐ ќе биде полесно за малкумина, а пекол за многумина. Победата против свеста и совеста на луѓето е победа на криминалот. Ова беше само еден краток и многу строг избор од состојби, ситуации и настани поврзани со парламентот и процесите во земјата, кои пак зависат токму од парламентот.